Уставна должност е, а не желба на председателот на државата да го потпише указот на законот за употреба на јазиците, сметаат правните експерти. Само на тој начин законот може да се најде пред уставните суди кои ќе ја ценат и уставноста и процедурата во која е донесен. Поранешната судика на Европскиот суд за човекови права толкува дека обврската Иванов мора да ја исполни во рок од 7 дена, согласно законот за собранието. Исходот од вакви лоши законски процедури, постапки или, така да кажам, носење закони на мускули, во праксата може да биде само пред квалитетен и одговорен суд, кој што ќе го гради својот имидж врз издржани одлуки. Се другото е политика и политиканство. Според Лазарова Трајковска, за доценето е испраќањето на законот до Венецијанската комисија. Нагласката на должност укажува на тоа дека ова не е моментот за ставање вето на ваков закон. Особено затоа што за да може да се даде оценка на законот, тој треба да стигне пред Уставниот суд на Република Македонија. Бидејќи според мене, времето на реакција на Венецијанската комисија во оваа фаза е закаснето. Закони стигаат пред Венецијанската комисија на мислење, кога се во нацрт, во предлог верзија, и тога шта може да укаже на пропустите, на слабостите, на неусогласеността со Уставот. Во овој момент, кога законот по втор пат е донесен, понатаму обврската преминува во раците на Уставниот суд. И според поранишниот судија на Уставен Игор Спировски, Иванов е должен да го подпише указот. Спировски не сакаше да ја коментира процедурата. Актуелниот судија на Уставен Осман Кадрију го потврдува истото и смета дека според позитивните законски прописи има законски можности како законот да стапи на сила и без подпис на председателот. Кадрију не сакаше да коментира како Уставен ќе го третира законот, кога тој би бил оспорен, но е сигурен дека ќе постапат законски. Да се изврши добра консултација во нашите позитивни акти, сметан од Уставот како највисок правен акт, закон за собранието и деловникот. Во нивните решенија мора да има изведно решение како да се постапува и како ќе се постапува и во овие случаи. Уставот и совеста не ми дозволуваа да ставам подпис на указ за прогласување на ваков закон, рече вчера Иванов. Неговите предходници, Глигоров и Трајковски, постапија на ист начин во случаите со законот за пратеници и законот за кривична постапка, кои никогаш не стапиле на сила. Тогаш не бил донесен законот за собранието, кој сега според правниците го врзува Иванов да го потпише законот за употреба на јазиците.